Ние сме дълги години заборавени от държавата. Буквално заборавени сме. Ке ви кажам дека Институтът за македонски язик во време на СФРЖ имало 50 научници и дойдовме до 25. Значи на половина дойдовме. Научно-истражувачки проекти, кои што се основна дейност на институтот, од 2010-та нема, не се финансираат. Имаше само по еден проект пред две годишен, во сите институти по еден проект, кој што, нели, самиот конкурс за проекти и така натаму беше доста нетранспарентен процес. Како и да е, немаме проекти. И со самото тоа, ние всушност не можеме ништо такво капитално и големо да правиме, бидејќи никој не финансира за тоа. Да не зборуваме и воопшто за процентот за инвестирање во науката во државата, не само за македонски институтот за македонски јазик, значи ние сме на вистина се прашуваме некој пат зошто го работиме ова што го работиме, бидејќи немаме средства ниту на конференции да одиме, ниту да објавуваме трудови во такви списанија кои што се со висок фактор на влијание, бидејќи сето тоа чини пари, а ние немаме и на вистина преживуваме тука. И тоа исто така се одразува како и за другите на Институтот за македонски јазик. Значи кадровски од 98 година ние немавме вработено подмладок. Пред 3-4-5 години примивме само еден колега кој што веќе доктор на науки беше до ланската година кога примивме поголема бројка. Но тоа што се случува, значи ние генерациски сме веќе тука некаде по старите, сите ќе отидеме наеднаш во неколку години разлика во пензија и вие немате подмладок. А подмладок во наука не се создава преку ноќ исто така. Значи тој треба да го вработите, треба да го обучите, треба да имате проекти за работа на кои што ќе ги обучувате да работат. Тоа е нешто што трае со години, тоа не е нешто што може секој да го научи за еден ден. И затоа треба да се има стратегија и план како ќе се развива науката и науката за македонскиот јазик.